Благодарам председателе, благодарам колега Велковски за репликата. Еве да почнеме од она што ви беше. Јас принципиелно ве повикувам секогаш кога гласаме било какво законско решение кое што е нецелосно, во кое што нема методологија, како пратеници, како власт и опозиција, подавам рака да се договориме, дека независно до таа пракса во собранието. Денес сте вие на власт, утре вие ќе бидете во опозиција. Но треба добро да се знае за ова собрание да остане нешто позади нас. Ако ми предлагате закон, морате во прилог да ми дадете методологија, инаку нема да ви го гласаме. Не можеме ние зашто сакаат да даваат од владата методологии, зашто не сакаат да не даваат. Нека поработат малце, нека бидат малце поажурни, бидејќи законот е дали нешто треба да се направи, да. А методологијата како да се направи. И ние како собрание можеме да седнеме власт и опозиција да донесеме заклучок во кој што велиме дека во иднина планираме како и на кој начин ќе се реализира тоа што го гласаме, сакаме да го имаме во прилог. И тоа е само еден нов квалитет во работата на собранието. Ништо повеќе, ништо помалку. Понатаму, јас согласувам да нема политика. И не треба да има политика, господине Велковски. Но моето мислење е дека навистина 130.000 евра по општина е премалку. Замислете, вие сега ќе му дадете на градот Скопје 130.000 евра, пола голема зграда не може да ја направи енергетски ефикасна да биде, и потоа тоа го рачунаме како проект и достигнување. Не е така. Ги зборувате центар и Карпош. Да бидеме реални, од 2017 година наваму, ниту во Карпош, ниту во центар немаме нова зграда која што општината инвестирала и направила да биде енергетски ефикасна. Тоа е факт. За Куманово не знам како е. Ама тука кај што се движиме, ниту едниот градоначалник нов, ниту другиот не направија една единствена фасада во нивниот мандат, така да не се согласувам дека се вложуваат средства, бидејќи знаеме дека не се вложуваат средства. Независно од кои причини не се вложуваат, не сакам да политизирам. Ама едноставно како држава, ако земаме нешто, треба да земаме нешто поголемо да завршиме работа. Утре да испратиме и да кажеме да, ние како влада точно нека се задолживме, ама направивме тоа и тоа. Со 5-6 милиона денари на град или на општина се премала сума. Господин Велковски, овака, јас се заинтересирав изминатиот период, бидејќи вие сте биле, јас не сум бил пратеник во 2020 година, ама она кое што го видов е дека немаме закон за фонд за енергетска ефикасност. Дека вие сте започнале нешто, но до ден денешен ние немаме закон за фонд за енергетска ефикасност. И сега, ајде да си го поставиме прашањето и да бидеме самокритични како пратеници. Ние успеавме 247 закони да донесеме од август, од 4 август кога не избраа, де факто е од септември, за 3 месеци носиме 250 закони во ова собрание, ама не сме успеале да донесеме закон за фонд за енергетска ефикасност. И тоа е наша слабост, не е на владата. Тоа не е слабост на владата. Значи, јас кога ја критикувам владата, се критикувам и сам себе. Ние требаше до сега да донесеме таков закон. А дека ова се малку пари и не е политизирање, истите дискусии ги имав за животна средина и во ребалансот на буџет и во буџетот. Ние донесовме буџет во кој што само 0,1% одделуваме за животна средина и енергетска ефикасност. 0,1%. А од целиот GDP што привредуваме 0,4%. Значи, реално за владата тоа не е приоритет, ама и факт е дека ние сме тие во оваа држава согласно овој политички систем кој што ги утврдуваме приоритетите. Дајте да седнеме власт и опозиција, да си ги донесеме законите за фондот за енергетска ефикасност и да видиме, да ја даеме вистински насоки на владата во кој што треба да работи. Бидејќи тие си носат само насоки и закони кои што нив им одговараат. И тоа мора да престане. И повторно ќе повторам, 100.000 евра по град, по општина е премалку пари и нема се јавам потоа за реплика, независно дали ќе ми репlicirате или не, и премалку средства и не е фер да определени општини бидат први услужени, а уште помалку е фер да ако некоја општина предничи со енергетската ефикасност, потоа да биде хендикепирана, да не може да ги земе средствата, бидејќи ако се случи дека повеќе општини имаат исти критериуми, овие што имаат повеќе ќе бидат трнати на страна и тоа го знаеме и јас и вие. Благодарам. Контрареплика пратеникот, односно реплика повторно пратеникот Дима Велковски.